Културните амбасадори на Кавадарци, играорците од фолклорниот ансамбл Тиквеш, благодарение на Ротари клубот, ќе работат во целосно реновирана играорна сала. Ротаријанците од Кавадарци одлучија годинава реновирањето на салата да им биде прв проект и веќе е целосно реализиран. Синоќа на свеченост и официјално салата беше пуштена во функција на големо задоволство на сите членови на фолклорниот ансамбл, но и на вработените во Домот на културата, во чии рамки дејствува фолклорното друштво. Председателот на Ротари клуб Кавадарци Бранко Колев нагласи дека ротаријанците редовно донираат за децата на Кавадарци и овој проект е само еден од низата реализирани. Еден од проектите кои што Ротари клубот Кавадарци го зацрта за ротаријанската 2016-2017 година е токму овој реновирање на игрорната сала во Домот на културата Иван Мазов Климе во Кавадарци. Како што можете и сами да видите, доста добро е реновиран овој објект, од самиот пот до плакарите и комплетната просторија. Се надевам дека овие деца овде, кои што, како што каже и директорот, се наши амбасадори и представуваат амбасадори, културни амбасадори на град Кавадарци, се задоволни и своите игри и вежби, че ги остваруваат доста успешно во оваа игрорна сала. Ротари клубот Кавадарци многу години наназад, од самото негово постоење па до денес, инвестира, односно дава донации во интерес на децата на Кавадарци. Тие донации секоја година се насочени токму за децата на Кавадарци. Како што знаете, досега имаме остварено доста донации, односно се во интерес на градот, и тоа е отворениот фитнес центар во спортскиот центар Кавадарци, кој што неодамна беше и пуштен во употреба. Игралиштето за децата покрај кејот на реката во Кавадарци, во училиштето Страшо Пинџур, во здравствениот дом, односно во јавната здравствена установа во Кавадарци имаме доста донации. Тука морам да напоменам дека и нашиот втор проект оваа година, со кој продолжуваме после ова, е реновирање на детското одделение во здравствената установа во Кавадарци, каде што во контакти со надлежните во тоа одделение се договоривме конечно да таа инвестиција, односно донација, биде со реновирање на сите 8 простории каде што лежат болните дечиња, односно со реновирање на прозорите и вратите од сите 8 простории. Морам да напоменам дека таа донација е малку поголема од планираното, меѓутоа се надевам дека Ротари клубот Кавадарци ќе успее да ја покрие целосно овој свој проект кој што го има зацртано за 2017 и ќе оствариме два проекта успешни во ова 2016-2017. Директорот на Домот на културата Иван Мазов Климе Владимир Темков се заблагодари на бизнис заедницата и нагласи дека за прв пат во историјата на Домот на културата некој се сетил да донира за потребите на оваа установа. Месец декември, кога како идеја на председателството и членовите на Ротари клуб од Кавадарци, дојде да разговараат со мене и да ме известат за нешто кое што јас бев воодушевен, затоа што за прв пат се случи такво нешто во историјата на действувањето на Домот на културата, да некој се сети за потребите на Домот на културата да направи нешто кое што ќе остане во трајно сечавен и траен белек на овие млади деца, кои што над 130 деца кои што вежбаат во оваа просторија и голем дел од денот го поминуваат овде. Имено, месец декември, Ротари клуб на својата седница донел одлука да се донира реновирање на оваа просторија и да ви кажам дека тоа беше за мене и за сите вработени на Домот на културата едно прекрасно чувство. И еве денес, значи после неколку месеци, реновирање, направивме ова што го гледаме овде.